Интерпелацијата на министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски на дневен ред пред пратениците во собранието. Денешниот обид за разрешување на првиот човек на полицијата ја разгори атмосферата во собраниската седница. Па одговорницата јавност имаше можност да слушне најразлични обвинувања на опозицијата, но и на власта. Причина за да се разреши Спасовски според опозицијата се нерасчистени убиства, криминали, сомнителни тендери и нарушена безбедност на граѓаните. Антонио Милошовски од редовите на ВМРО-ДПМН го праша Спасовски дали кандидатите за председателските избори се безбедни, со оглед на изјавата на Пендаровски дека бил следен. Милошовски оцени дека полицијата се користи како инструмент за злоупотреба и селективност, при што луѓе блиски до власта се штитат, а се гонат политички неистомисленици, вели тој. Дали господинот Пендаровски во својата пријава до МВР пријавува тајна служба како служба која го следи или пријавува лица од Твитер кои што го следат. Затоа што видовме дека само во рок од 4-5 дена имаме различни 4-5 изјави. Оливер Спасовски ги отврли обвинувањата како тенденциозни и нецелосни и порача јавноста да не се замајува со жолти комбиња и тајни служби, иако Пендаровски пред неколку дена изјави дека е следен, па случајот го пријавил и во МВР. Апсолутно отфрлам било какво присуство на било која странска служба, заради тоа што такви работи нема. И не сакам ниту ние овде, ниту македонската јавност да се замајуваме со жолти комбиња и со странски служби. На седницата зборуваше и координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМН Никола Мицевски, кој од говорницата упати критики за работата на Спасовски во делот на зголемување на криминалот, рекет корупција, политички прогон, небезбеден притвор и воопшто дека Спасовски придонел граѓаните се чувствуваат небезбедно, откако дошол на функцијата поради што се бара негова оставка.